Крадците кои упаднале во куќа во Порденоне, Италија, не биле баш среќни, па оставиле белешка за собственикот на куќата. Жал ни е, немаме пари, мора да јадеме. Но гледаме дека и вие немате ништо. Што да се прави? Имајте трпение. Напишале на хартијата и излегле од куќата речиси со празни раце. Сепак ја искористеле можноста да му го одземат кафематот и фритезата. Бидејќи во пораката имало повеќе граматички грешки, полицијата смета дека се работи за луѓе кои не го зборуваат добро италијанскиот јазик или можеби на овој начин се обиделе да ги доведат во заблуда истражителите, пишуваат италијанските медиуми.